Претседателе, почитувана македонска јавност, почитувани медиуми и колеги, предлагам дневниот ред да се дополни со уште една точка, предлог закон за изменување и дополнување на Законот за автокампови. Овој предлог закон има за цел да обезбеди усогласување на постојното законско решение со актуелната организација на државната управа. Имено, со измените на Законот за организација и работа на органите на државната управа, Министерството за култура продолжи да функционира како Министерство за култура и туризам, при што ги презеде надлежностите во областа на туризмот. Дополнително, со измените на Законот за туристичка дејност, престана да постои Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, а сите нејзини права, обврски, вработени и надлежности преминаа во рамките на Министерството за култура и туризам. Сепак, со Законот за автокампови, односно во Законот за автокампови, сѐ уште се содржани одредби со кои се упатува на агенцијата и на нејзиниот директор како надлежни органи. Со тоа се создава правна неусогласеност која може да предизвика потешкотии во примената на законот. Затоа, со предложените измени се врши исклучиво институционално усогласување, така што сите надлежности кои досега ги извршувала агенцијата ќе ги преземе Министерството за култура и туризам. Станува збор за надлежности поврзани со основањето и категоризацијата на автокамповите, постапките за отуѓување на градежното земјиште и вршењето на надзорот. Важно е да се истакне дека со овој закон не се воведуваат нови обврски за граѓаните или стопанството, не се менуваат условите за работење на автокамповите и не се обезбедуваат дополнителни средства од буџетот. Се работи за техничко и правно усогласување кое ќе овозможи непречена и законита примена на прописите. Токму поради тоа што измените се јасни и не навлегуваат во суштинските решенија на законот, законот не повлекува обврска за издвојување дополнителни средства од буџетот, како и заради тоа што не станува збор за сложен и обемен закон, предлагаме предлог законот да се донесе по скратена постапка. Ве повикувам да дадеме поддршка на ова предлог закон. Ви благодарам.